Ало, да. Ја чека министерката, пети сега треба да дојде. Ја чекам, чекам. У секој момент. Еве, иди. Добар ден, министер Кен. Добре дојдовте во нашата фирма. Повелете. Ви благодарам. Повелете. Фала. Добри сте? Добро. Како сте вие? Како струјате? Фала Богу, но оној Никола Тесла што ја измисли не да иде струја, овака тече. Тече, министер Кен. Тече, а? Да. Супер е тоа, него ја за друго сум дојде. Повелете. А, не ли сега го тераме проектот Скопје 2014? Много убав проект. Много добар проект. Цел центар во барок, значи фонтаната импозантна, спомениците прекрасни. Ако ми дозволите, јас сега тук би се замешал, ако ми дозволите, јас би ја направил на фасадата на нашата фирма да биде баш во барок. Молим, ништо не вразбори. Што толку брзо збори? Па, се возбудив, министерка. Значи, струја, добро. Во барок. Фасадата во барок. Па вие сте прекрасен човек. Задоволство е да се работи со вас, директор. Благодарам. Се разбравме на брзинка. Пријатно. Се дејаво, министерки. Хвала. Ало. Да, бе, да. Чекам се, министерот за култура треба да ми дојде на гости. Да. Да, еве го идам. Министре! Добар ден, директоре! Повелете. Како сте? Фала Богу, супер. Како оди владата? Владата? Добро, супер. Само напред оди владата. Како оди струјата? Фала на Бога, фала и на оној Никола Тесла. Струјава не да оди, министр. Тече. Тече. И треба да тече, мислам. Него јас за друго сум дојдам. Повеле. Фасадата. Фасадата на нашата фирма. Ја да кажем, исто така не сакам да биде во барок. Ние дојдам во Маровците и го не инсистира да биде барок. Мест. И тогаш бе против. Запогу го влеков многу и не сакам и нема да биде барок, ако ми дојдам. Полека бе, човек, ништо не те разбрав. Малце ми е оштетен мозакот од младоста, не разбирате? Сакам да ви кажам, фасадата на нашата фирма, ако ми дозволите, не би ја правил во барок. Па вие не сте човек. Па вие сте злато, алтан. А во кој стил мислите да ја правите? Па јас сум за некој стил... Па иве, вие што сакате кој стил? Модернизам. Модернизам и јас сакав тоа, баш сакам да го предложам и ги посигала. Ајде прво министерот нека каже, модернизам. Леле, директоре, значи чест беше да се соработува со вас. Вие сте многу умен човек, ќе го кажам тоа во владата. Ви благодарам многу. Ајде, пријатно. Се најубаво, пријатно. Модернизам и конформизам. Тоа е живот.